ќе заврши ли Охридскиот регион на листата на загрозено светско наследство? Неимплементацијата на законите може да резултира со ова, доколку државата не постапи по советите што УНЕСКО ги истакна во последниот извештај. Власта со ново законско решение за управување со природното и културното наследство ќе се обиде да спречи спроведување на препораката, но за сега нема поддршка за правната рамка од страна на опозицијата. Најголем дел од забелешките образложени на собраниската седница на Комисијата за култура се однесуваат на составот на Советот што треба да се формира согласно предлогот. Според опозицијата, законот го амнестира градоначалникот од одговорност. Ке биде решен проблемот на градоначалниците на Струга и на Охрид. Господинот Георгиевски, господинот Мерко, ќе кажат ова не е во наша ингеренција. Си има совет, кој што вие во собрание го формиравте со закон, и тој совет треба да донесе одлука за рушење. Тој совет треба да одлучи што е легално, а што не е, што треба да се руши, а што треба да остане. Овој совет, простете, кога ќе донесе една таква одлука, слободно побарајте ме, јас јавно во одговорница на собрание ќе се извинам и ќе го повлечам се ова што го кажав денес. Колку и да сакаме да бидеме конструктивна опозиција, простете, но не можеме да го подржиме. За представниците на пратеничката група на СДСМ, законот треба да се донесе што поскоро, бидејќи Охрид се наоѓа во страшна состојба. И затоа, УНЕСКО бара реална разработка на план со чија помош ќе се справиме со оваа голема криза. Одговорноста, според нив, треба да се бара кај сите. Цел сет на закони ние не сме почитувале и не сме почитувале конвенцијата од УНЕСКО. Штетата ја имаме ние, меѓутоа штетата ја има и светот, бидејќи светот донел одлука дека Охрид, Струга, цел тој регион, Охридскиот регион, Дебарца, е од исклучителна универзална вредност. И за жал морам да констатирам дека таја свест ја немаат. Ниту локалната, ниту централната власт, може би до некаде невладиниот сектор, граѓаните предпоставувам дека се целосно неинформирани. Во нацрт извештајот на УНЕСКО се бара од државата да воспостави целосен мораториум на какво било урбанистички трансформации на брегот на езерото, се додека не се финализираат и усвојат ефективни законски решенија за заштита и механизми за нивно спроведување, но и властите да направат проценка на нелегални градби и да се утврди нивното влијание врз заштитеното подрачје, како и уривање на сите објекти што представуваат опасност за подрачјето. Истовремено, строго спроведување на законите и правилниците за спречување нови дивоградби.